Прво, да ја споделам гордоста, да речеме, без разлика што немав никаква директна улога во оваа работа, бев на некој начин дел од тие што се гордеја и вистина беше убаво човек да ја представува Македонија вечерва во Холандија. Јас имам некои лични дел приватни, дел поврзани со кариерата, да речеме, магистерската теза ми беше на рамковната конвенција за малцинства. А кариерата ја почна во МНР 96-та и имав околу 10 средби, бев запишувач, немав јас средби, со високиот комесар Ван дер Штул, кој што во тоа време доаѓаше. И го видов последен пат минатата година и му се заблагодари во името на Македонија за неговата улога во, да речеме, тие почетни години во поглед на градењето на нашата мултиетничка демократија. Така што и лично како човек, не само по функција, ми беше многу мило што сум вечерва тука. А исто не е крутоазија кога ќе речам дека ова што нашата невладина организација го прави интегрирано образование е практично најважната работа за ние. Фокусирани сме на неколку секојдневни теми во Македонија, меѓу кои најмногу се присутни проблемот околу името, НАТО членството и преговорите со Европската Унија. Меѓутоа, вистинскиот предизвик на Македонија, како мултиетничко општество, е дали ќе успее да обезбеди механизми на интеграција на сите заедници внатре. Македонскиот народ и сите други заедници заедно да се чувствуваме Македонија како своја. Овој тип на проекти водат во тој правец и затоа е оваа работа многу важна. Не само затоа што ова беше обшта промоција на Македонија во Хаг вечерва и така натаму. Реално е многу важна за нас, како за држава и нација.